На предниот дел од фасадата на Домот на културата „Ацо Шопов“ е инсталирано ново уметничко дело. Млади уметнички од Скопје и Кочани деновиве со парчиња од плочки го разубавија влезниот дел на оваа институција. Овој мозаик е дел од програмата „Мозаик соработка во традиција и современото живеење“, кој што преку проектот „Нов културен бранд“ го добивме овде во Штип и ни е голема чест што го ставивме на нашата зграда. Изработката на мозаикот е дел од проектот на невладината организација „Добре дојде Македонија“, а покрај Штип, претходно вакви мозаици беа изработени и во Струмица и Кочани. Македонија е земја позната на древните мозаици. Меѓутоа, има една, да речам, простор кој е многу непополнет, а тоа е мозаикот, современиот мозаик. Современиот мозаик веќе е многу голема традиција како креативна работилница во цела Европа. И е едно придвижување на традиционалното и современото во мозаикот, што значи овде едно култно место, едно доста интересна локација на самата фасада на Националната установа Центар за култура „Ацо Шопов“. Символично во изработката на мозаикот денес се вклучи и градоначалникот Благој Бочварски.